Еразмус е програма која што прави чуда од нашите животи, програма во која што ние ги променуваме нашите животи на подобро. Многу често младите прво немаат можност да излезат од своите средини, а да не зборувам дека можат да одат во странство. И прв пат луѓето во кои што можат да одат, значи, користат превоз, дали е тоа авион, дали е автобус, дали е железнички, метро користат прв пат. Сето тоа е големо искуство. Запознаваат луѓе од различни држави, од различни заедници, можност во кој што можат да зборуваат на англиски јазик, значи, да си ги подобрат своите јазични способности, потоа учат за нивната култура, за нивната традиција. Меѓутоа, најважно е кога тие луѓе ќе дојдат, се враќаат во средините, можат сето тоа што го научиле, да можат да го пренесат и на другите и да ги мотивираме другите да можат да ги користат програмите на Еразмус Плюс. Имаме најразлични можности, значи, за младински размени, тренинзи и едукативни работилници на локално, национално или интернационално ниво, најмногу преку Еразмус Плюс програмата, која што навистина нуди диверзитет на полиња во кои што младите можат, значи, да стекнат знаење, да развијат вештини, искуства, пријателства и многу други работи. Проектот кој што има за цел да развие школа за лидерство и феминизам, конкретно за млади жени Ромки, со тоа што ќе креира тренери, лидери, кои што ќе ги вклучуваат овие млади жени Ромки и ќе ги едуцира, значи, на најразлични теми кои што и се потребни на една млада жена Ромка, за да може да биде лидерка, да има стекнато самодоверба и самосталност. Јас велам секогаш дека Еразмус програмите прават чуда.